ние одамна, уште од кога се запознавме со Уран, така и беше првата средба, мислам, беше кај црквите, таму со една пријателка, ме однесоа мене, јас дојдов од Кина на месец дена одмор. И тогаш го запознав и Уран, тогаш ме донесоа на Матка, се заљубив во Матка, а Уран и самиот има корени од тука, потекло од Матка, така да се склопија коцките и почнавме да бараме место овдека во овој реон. Најдовме и почнавме да градиме од кога го купивме плацот. Колку време беше тоа? Колку сме веќе тука? Па веќе 6 години сме тука, плацот го купивме пред околу 10 години. Така, така. Чекавме шанса да направиме куќа. Да, да. Јас имав, во Кина имам живеено 8 години и таму имав купено стан. Стан и тој стан, со тој стан што го продадов таму во Кина, одлучувајќи да се вратиме тука со Уран да почнеме, со тој стан и почнавме тука да ја градиме куќата. Па сапуни претежно, значи, тој дел на, да речеме, козметика, тоа јас целосно тоа самата го правам, додека останатите работи заедно со Уран, нашите производи што се, додуше Уран повеќе таму со животните, он ги молзе козите, потоа ќе го донесе млекото, па јас од него правам кисело, јогурт, сирење, да. Слатко од Да, тоа е од уњата. Не, не мислев од млечните производи. Кефир исто правам, кефир со козјо млеко, да. А, инаку, да, кога има дуњи, слатко од дуњи, кога има капини, слатко од капини, така да, што ќе даде обично тука природата, најчесто тоа го користиме. Покрај секојдневните работи дворот што ги захтева, на пример, од косење трева, да речеме, тоа го правам во викенд. Секојдневието ми е станување, молзење, хранење на козите, хранење на јарињата, пуштање на козите, постарите кози на паша, веќе почнаа и малите да одат на паша со нив. Па, после, полнење на канистрите за вода, за кокошките, за препелиците, за мисирките. Значи, имаме едно саат време активно, вкупно едно 2 сата, што сите да ги нараниме, да ги напоиме и да продолжиме со тековните работи. И навечер истата работа, повторно. Јас можам да кажам дека ако се двоумат, подобро и да не почнуваат. Ако имаат љубов према животните, дефинитивно нека почнат и само храбро и со поголем број. Да, и према природата, значи, не може секој да живее, мислам, окружен со шума и со инсекти и со целодневно, значи, да биде во природа. Така да, како што рече и Уран, ако се двоумат, подобро да не почнуваат. Ако се сигурно љубители на природата и на животните, тогаш, мислам, нема што воопшто. Нека си го следат сонот.